прав пат. Па е опасно, така да, не препорачувам никој да оди сам. Можеби да се загубиш у тие ходници таму, на пример. Па знаеш како, некогаш те понесува моментот, еуфоријата, ќе откриеш нешто и влегуваш подлабоко, не размислуваш многу. Меѓутоа е опасно, ама јас имам доста искуство, ама не препорачувам никој сам да влегува во пештери. Освен ако не си земеш некое јаже, па да се враќаш според јажето. Или да, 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 да. Не препорачувам, опасно, у секој случај опасно, постои доза на страв, секогаш постои. Меѓутоа моментот знае да те понесе. Не знам, можеби ќе најдеш таму волк некој, можеби мечка, можеби лилјаци, можеби. Така, така. Си видел нешто, има? Па не сум видел ништо. Не, толку многу немам одено по пештери, ама немам видено. Во тие пештери што сум влегол, немам ништо опасно сретнато, како и низ македонската природа. Нема ништо опасно. Имаш спомнато дека пирамиди има и кај нас во Македонија. Долина на пирамидите, мислам дека ти тоа го нарекуваш, па може да ни спомнеш. Тоа е најновото видео што го снимав за повеќе пирамиди на едно место. Иначе Македонија има една од најстарите пирамиди. Тоа е пирамидата Островица покрај селото Габреш, Кумановско. А таа пирамида, замисли, е позната во светот, во Македонија не е позната. Таа пирамида е висока 666 метра точно, што е енергетски број. 666. И, да, точно е толку високо, на Google се гледа тоа, може да се провери сега лесно. И е пирамидална форма совршена,